Ниту една европска земја одделно не е доволно силна за справување со современите предизвици. Единствениот начин е европскиот проект за обединување на континентот, што без овој регион, Западен Балкан, секогаш ќе биде нецелосен и недовршен. Ова денеска го истакна вице-премиерот Никола Димитров на регионалната конференција «Обновен наратив за забрзана интеграција во Европската Унија». Димитров се осврна на заложбите на Македонија за интеграција во Европската Унија, како и за вложениот политички капитал на основа на европско ветување. Нашиот македонскиот случај во европски контекст е лакмусот од кој што регионот ќе прочита дали е Европската Унија сериозна кога зборува за европска иднина на Западниот Балкан. И поради тоа што многу долго чекавме, ама не само заради тоа, и поради тоа што многу направивме, и тоа не само за решавање на билатерални прашања, туку и со демократските реформи дома. Според Димитров, европскиот проект се темели на градење заеднички европски идентитет. Тој истакна дека не е пристојно да се предизвикува соседот за прашања кои се многу внатрешни и интимни, како што е јазикот. Пораки дека европскиот проект мора да испорача успех преку македонското европско досие, денеска пратија и европратеникот Илхан Кјучук и првиот човек на балканските либерали Роман Јакич. Че страните од Западните Балкани треба да бидат част од Европејскиот сојуз. Овде сме за да ја потврдиме јасната позиција дека земјите од Западен Балкан треба да бидат дел од Европскиот сојуз. Јас очекувам до крајот на годината да бидат направени сите напори и од страна на Скопје и од страна на Софија за одблокирање на преговорите. Со присуством у Скопје исказати сву поддршку. Даваме целосна поддршка на преговорите на Македонија со Европската Унија, бидејќи јас сум од Словенија. Мене ми е непријатно што морам да констатирам дека во 2004 година бевме заедно пред почеток на преговори. Словенија влезе во ЕУ, а Македонија не ги започна преговорите. Словенечкиот министер за економски развој и технологија, пак Здравко Почивалшек, кажа дека Македонија има безрезервна поддршка од Словенија за добивање на датумот за преговори. Шенкат сем поведал и туди тука. Уште еднаш подблекувам и се уште повторувам и тука, дека Словенија безрезервно ја поддржува и ги поддржува постапките на Македонија за влез во Европската Унија. Се уште виси започнувањето на преговори Македонија и Европска Унија, особено што бугарската влада нема назнаки дека ќе биде формирана пред Советот на 14 декември. Но и повторувањето на црвените линии од страна на клучните политички фигури во оваа земја се причина плюс за повторување на процесот.